Рабиндранат Тагоре. Градинар. Песна прва. Слугата. Сожали се на својот слуга кралице. Кралицата. Свеченоста помина и сите слуги ме оставија. Што сакаш ти толку доцна? Слугата. Бидејќи ги отпушти другите, дојде мојот час. Дојдов да те прашам, уште што има да направи твојот последен роб? Кралицата. Што можеш да очекуваш толку доцна? Слугата. Прими ме за градинар на твојата цветна градина. Кралицата. Каква лудост! Слугата. Сакам да ја напуштам својата стара работа. Мечот и копието ќе ги фрлам во правта. Не испраќај ме веќе во далечните дворци. Не испраќај ме во нови победи. Направи ме градинар во твојата цветна градина. Кралицата. Кои би ти биле должностите? Слугата. Да те служам додека почиваш. Ќе ја одржувам свежа тревата на твојот пат по кој шеташ изутрина и каде што таговното цвеќе при секој твој чекор со кликање ги поздравува твоите стапки. Ќе те лулам на лулката во ладовината на Сантапарната, низ чии лисија ќе се пробива раната месечина да го бакнува работ на твојот фустан. Со миризливо масло ќе ти го полнам кандилото крај постелата и слики ќе ти шарам во подножието со паста од шафран и сандал. Кралицата. А каква ќе ти биде наградата? Слугата. Да смеам да ги држам твоите раце мали како нежни лотосови пупки и преку членците на твоите нозе да навлекувам цветни венчиња. Да смеам табаните да ти ги обојам со црвен сок од ашаков цвет и со бакнежи да ти ја избришам ситната прашина што може би се уште се колеба на нив. Кралицата. Слуго мој, твојата молба е задоволена. Ќе бидеш градинар на мојата цветна градина. Песна втора. Поете, се приближува вечерта. Твојата коса побелува. Ја слушаш ли во своите самотни мисли пораката на другиот свет? Вечере, рече поетот, па наслушнувам, зашто некој може да ме вика од селото, иако е доцна. Бдеам. Дали младите блудни срца се наоѓаат, дали два чифта копнежливи очи очекуваат свирка, што ќе го прекине нивното молчење и ќе зборува за нив. Кој би ги ткајал нивните врели песни, ако јас седам на брегот на животот и ги посматрам смртта и другиот свет? Вечерницата исчезнува. Тлеењето на погребниот оган полека умира на немата река. Шакалите во хорле лекаат од дворот на опустената куќа, при светлината на уморната месечина. Кога некој патник би го оставил својот дом и би дошол да ја пробдее ноќта и со наведната глава би го наслушнувал жуберкањето на самракот. На увото, кој би му ги шепотел тајните на животот, ако јас ја затворам својата врата и сакам да се ослободам од овоземните врски? Што дека мојата коса побелува? Јас секогаш сум толку млад и толку стар, колку и најмладиот и најстариот во тоа село. Едни се усмевнуваат сладко и просто, едни лукаво намигнуваат со очите. Едни имаат солзи што навираат среде бел ден, а други солзи што се кријат во темнина. На сите нив сум им потребен, затоа немам време да си ја чукам главата за она што допрва ќе биде. Со сите сум еднакво стар, тогаш што дека мојата коса побелува. Песна трета. Во зората својата мрежа ја фрли во морето. Од мрачните длабочини излеков работи со чудесен изглед и ретка убавина. Едни личеа на насмевки, едни светеа како солзи, а едни беа румени како невестински образи. Кога се вратив дома со товарот на својот ден, мојата драга седеше во градината и мрзливо кинеше ливчиња од некој цвет. Едно време се колебав, а потоа пред нозете и го оставив сето она што го уловив, па мирно чекав. Погледот и падна на тоа и таа рече: Какви се овие чудни работи?
Не знам зашто можат да користат. Јас срамежливо ја наведнав главата и помислив, за се во ова не се борев ниту го купив на пазарот. Тоа не е вистински дар за неа. И потоа, едно по едно, цела ноќ ги фрлав на улицата. Во зорите поминаа патници, собраа се и го однесоа во туѓи земји. Песна четврта. Ох, зошто мојата куќа ја изградија на улицата спрема пазарот? Тие запираат со своите натоварени чунови кај моите дрвја. Доаѓаат и заменуваат и патуваат како што си сакаат. Јас седам и гледам, а животот ми одминува. Не можам да ги изгонам и така деновите ми врват. Ноќи и дење нивните чекори одекнуваат пред мојата врата. Залудно викам, не ве познавам. Во едни моите прсти чувствуваат пријатели, во други моите носници. Ми се чини дека ги познава крвта во моите жили, а многумина им се познати на моите соништа. Не можам да ги изгонам. Ги викам и зборувам. На кого му е мило, нека влезе дома. Да, влезете. Зори одекнуваат звоната на храмот. Тие доаѓаат со кошници во рацете. Нозете им се румени како рози. Раната светлина на муграта им почива на лицата. Не можам да ги изгонам. Ги викам и зборувам, влезете во мојата градина да берете цвеќе. Дојдете. На пладне одекнува звончето на дворната порта. Не знам зошто си оставаат работата и застануваат покрај мојата ограда. Цвеќето во косата им е бледо и свенато, звуците во нивните шупелки треперат. Не можам да ги изгонам. Ги викам и зборувам, свежо е во сенката на моите дрвја. Дојдете, пријатели. Ноќе во шумите штурат штурци. Кој е тој што полека приоѓа кон мојата врата и тивко чука? Одвај го препознавам лицето. Не се слуша глас, се покрива тишината на небото. Не можам да го изгонам својот нем гостин. Низ мракот му го гледам лицето и часовите на сонување се нижат пред моите очи. Песна петта. Неспокоен сум. Жедувам за далечни нешта. Мојата душа блуди во копнеж да го допирне работ на темната морска шир. О, голем друг свету, о, плашлив повик на твојата шупелка. Заборавам, секогаш заборавам дека немам крила за летање, дека сум прикован за ова парче земја за вечни времиња. Буден сум и исполнет со копнежи, туѓинец сум во туѓа земја. Твојот здив допира до мене и ми пришепнува невозможни надежи. Твоите зборови му се блиски на моето срце, како негови. О, нишан во далечината, о, плашлив довик на твојата шупелка. Заборавам, секогаш заборавам дека не го познавам патот и дека немам крилест коњ. Неспокоен сум, патник во своето срце. Во сончевата магла на колебливите часови, колку силен е твојот привид во небесното синило. О, најдалечен крају, о, плашлив довик на твојата шупелка. Заборавам, секогаш заборавам, дека сите врати се затворени во куќата, во која престојувам сам. Песна шеста. Во кафезот беше питомата птица, слободната птица беше во гората. Кога дојде време, се сретнаа. Така сакаше судбината. Слободната птица пее, о, драга, ајде да летнеме во гората. Птицата во кафезот чрчори, ајде заедно да живееме во кафезот. Слободната птица рече, каде е просторот за дрешетките за да се расшират крилјата? Оф, тагува птицата во кафезот. Во облаците каде ќе се одморам без шипките? Слободната птица кликта. Мила моја, испеј ми ја песната на лаговите. Птицата во кафезот вели, седи до мене да те научам на говорот на мудреците. Шумската птица кликта. Оф, не,
Песните никогаш не можат да се научат. Птицата во кафезот вели: тешко мене ги заборавив песните на лаговите. Нивната љубов е врела, полна со копнежи, но тие никогаш не можат да летаат крило до крило. Се гледаат низ решетките на кафезот и залудно се трудат да се запознаат. Копнежливо замавнуваат со своите крила и пеат: дојди поблизу, мила моја. Слободната птица кликта: не може, се плашам од затворената врата на кафезот. Птицата во кафезот чрчури: оф, крилата ми се снеможени и мртви. Песна 7. О, мајко, принцот утрово ќе помине покрај нашата врата. Како можам да внимавам на мојата работа? Кажи ми како да ги исплетам своите плетенки. Кажи ми каков фустан да облечам. Зошто ме гледаш толку чудно, мамо? Добро знам дека ниеднаш нема да погледне во моите прозорци. Знам, мигновено ќе исчезне пред моите очи. Само последниот звук од шупелката воздивнувајќи ќе допира до мене од далечината. Но принцот ќе помине покрај нашата врата и јас сакам да го облечам она што ми е најубаво во тој час. О, мајко, младиот принц помина покрај нашата врата и утринското сонце ја осветли неговата кола. Јас го тргнав превезот од своето лице, го скинав герданот од рубини од својот врат и му фрлив на патот. Зошто ме гледаш толку чудно, мамо? Добро знам дека не го зеде мојот гердан. Знам дека тркалата го здробија и оставија црвена трага во правта. Никој да не знае што бил подарокот и кому му бил наменет. Но младиот принц помина покрај нашата врата и јас му го фрлив својот накид од пазувите на патот. Песна 8. Кога угасна светилката крај мојата постела, се разбудив со раните птици. Седев крај отворениот прозорец со свеж венец во расплетената коса. Млад патник доаѓаше патем во розовата утринска магла. На вратот носеше бисерна низа и сончевите зраци му паѓаа на темето. Застана пред мојата врата и живо праша: каде е таа? Од срам не бев во состојба да речам: таа, тоа сум јас, млад патнику, таа, тоа сум јас. Беше квечерина и светилката уште не беше запалена. Не мислејќи ништо си ја плетев својата коса. Младиот патник дојде на мојата кола во жарта на сонцето на заода. Коњите му беа во пена и неговата облека ја покриваше прашина. Кога прииде до мојата врата и со уморен глас праша: каде е таа? Опфатена од срам не можев да му речам: таа, тоа сум јас, уморен патнику, таа, тоа сум јас. Априлска ноќе. Во мојата соба гори светилка. Тивко подувнува југот. Дрдорливиот папагал веќе спие во кафезот. Мојот елек има боја на бонови гради, а мојата наметка е зелена како млада трева. Седам на подот крај прозорецот и погледот ми лута по запуштената улица. Во темната ноќ не престанувам да подпевнувам: таа, тоа сум јас, очаен патнику, таа, тоа сум јас. Песна 9. Кога ноќ одам на состанок, птиците не пеат, ветрот не се помрднува, куќите стојат во два реда и молчат. Само прстените на моите нозе се огласуваат на секој чекор и мене ми е срам. Кога седам на својот чардак и ги наслушнувам неговите чекори, не шумулат лисјата на дрвјата, во реката мирува водата како меч на колената на заспан стражар. Само моето родено срце возбудено чука, не знам како да го смирам. Кога мојот мил доаѓа и седнува до мене, кога телото ми трепери и клепките ми се склопуваат, ноќта станува црна, ветрот ја гаси светилката, а облаците навлекуваат превес преку звездите. Само скапоцените камења на моите гради блескотат и светат. Не знам како да ги скријам. Песна 10.
Невесто, остави ја работата. Наслушни дошол гостин. Слушаш ли како Тивко го тресе синџирот на вратата? Внимавај прстените на твоите нозе да не звечкаат силно, да не ти се засили чекорот кога ќе му појдеш во пресрет. Невесто, остави ја работата. Дојде вечерта, со неа и гостинот. Не, тоа не е ветрот на сеништета, невесто, не плаши се. Месечината е полна во априлската ноќ. Сенките се бледи во дворот. Горе небото е светло. Спушти го превезот на лицето ако не можеш поинаку. Понеси ја ламбата кон вратата ако се плашиш. Не, тоа не е ветрот на сеништета, невесто, не плаши се. Не прозборувај ни збор со него ако си срамежлива. Отстапи од вратата кога ќе го сретнеш. Ако те праша, можеш немо да го спуштиш својот поглед. Да не ти звечкаат колбите кога ќе го поведеш во собата со лампата во раце. Не прозборувај ни збор со него, ако си срамежлива. Уште ли не ја заврши работата, невесто? Наслушни, гостинот дојде. Нели ја запали лампата крај кравите? Нели ја подготви кошницата со жртвите за вечерната служба? Нели го стави црвениот знак на среќата на своето теме? И нели се подготви за ноќта? О, невесто, слушаш ли? Гостинот дојде. Остави ја работата.